Во вторник во спортската сала на Основното училиште Никола Карев ќе се одржи хуманитарен ревијален спортски натпревар во ракомет помеѓу наставниците и родителите, збогатен со забавна програма за помош на малата 5-годишна Ивана Алексова која боледува од церебрална парализа. Хуманитарниот настан го организираат вработените во Основното училиште Раде Кратовче под мотото „Биди хуман за малата Ивана Алексова“. Натпреварот е хуманитарен, а со забавно културна програма. Хуманитарна е во, значи, за мало дете, 5-годишно дете Ивана Алексова, која боледува од церебрална парализа и донациите или паричните средства се потребни за лекување во странство, поточно во Белград. Во вторник во 18 часот во спортската сала во Никола Карев и воедно ги повикувам, значи, и родителите и наставниците и сите, значи, од целиот град да се приклучат на тој настан, да дадат, значи, една цена символична од 30 денари, значи, ништо не е, за да помогнат за детето да има поуспешно детство. Настанот е поддржан и од претставниците на родителите кои ќе бидат дел од хуманитарниот ревијален спортски натпревар. Јас како претставник на родителите кои ја поддржуваме оваа иницијатива за хуманост на нашите родители и деца што се едуцираат во Раде Кратовче, сакам да кажам дека ова е убава традиција и ние ова го правиме веќе почесто и ги поддржуваме како родители сите вакви иницијативи, ќе ги поддржуваме во иднина, затоа што со ова ги учиме и нашите најмали дека хуманоста е добра и дека од најмала возраст треба да поддржуваат и да ја негуваат и нормално да во иднина бидат хумани цел живот. Сите хумани граѓани ќе можат да го проследат спортскиот настан во вторник, а цената на картата за влез е 30 денари. Додека останатите кои сакаат да помогнат можат тоа да го сторат на жиро сметка.